И сега, ајде, бате, живот во природа. Едно школо за моите колеги рибари. Школо. Малце ќе дрндам, ќе си зборам. Вие ако сакате, слушајте. Морам малце инвентарот да го сликнам. Тука живеам, убаво ми е. Живот терам. Е, сега, време е за риболов на клен. Кленот, дел од мамците што му се нај, што ги сака, и гасеницата. Како да најдеш гасеница? Тука е маката, тука е проблемот. Не сакајќи, случајно, ако сум толку искусен, се смени системот на, порано гасениците ги имаше на гранки, на дрва, ги јадеа лисчиња, листовите, и ги имаше во изобилство. Сега не е така. Зборам за пред 10, 20 години. Полно беше ова годишно време, мај, јуни. Сега се смени, скоро и да ги нема. Меѓутоа, не е дека ги нема, ги има. Само се смени начинот. Ево, сега ќе покажам. Сега ќе покажам. Тука нема. А се чаури. Интересна работа. Не знам од што. А сега ќе видите. Ево го. Другото. Барајте на вакви места. Дечки, види, богатство. Види. Ете. Богатство. Уште еднашка. Ајде, вака, враќам назад. Која ќе ми треба, една по една. Значи, вакви се позициите за барање. Гасеници. Е, на вакви позиции. Значи, даска врз даска. Тука лези зајакот. Ајде, од мене имате поздрав. Доволно. Една тајна откриена.